Играта е основа за развој на детскиот мозок, телото и емоциите. Таа е нивниот јазик, нивниот свет, нивната супермоќ. Затоа е важно да понудиме разновидни активности, а најзабавните игри, тие се едноставни и достапни околу нас. Потребна е само мала инспирација и креативност. Бебо содржи листа на едноставни и секојдневни идеи за игра. Еве четири активности кои можете да ги играте со своето дете додека сте дома или надвор. Правам храна за моето семејство. Облечете престилки и гответе ручек од играчки. Преку оваа игра детето учи нови зборови, улоги и како да се грижи за другите. Уметност од природата. Во парк соберете лисја, гранчиња и камчиња. Дома направете слика или колаж. Детето учи да истражува, да создава и да се поврзува со природата. Научете да медитирате. Седнете заедно, затворете очи, слушајте го дишењето или пуштете тивка музика. Детето учи како да се смирува и да ги препознава своите чувства. Песна за менување пелени. Направете кратка песничка што ќе ја пеете при секое менување пелени. Детето ја поврзува рутината со љубов и ритам. За идеи и совети за игра, следете ја Бебо.